Корпичка, мачка, печка, птичка и веројатно има уште многу, но македонската естрада очигледно не можеше да се сети на повеќе. Екипата на Ексклузив, додека присуствуваше на фестивалот Макфест, ги праша учесниците да ни кажат барем три зборови кои завршуваат на буквите чка. Погледнете што ни одговорија. Кажи ми три збора кои што завршуваат на чка. Кесичка, маичка, косачка. Ле, ле, ле. Не можам, не ми... Ајде, еден барем. Страчка. Добро, друго? Мачка. Ете, уште еден. Не ми текна. Плачка, ета, плачка. На чка. Птичка, прачка, врачка, нема. Не знам што е тоа. Грачка, не. Страчка. Тоа е македонски збор. Страчка? Да. Ако мислиш на она, ако мислиш на она... Не мислам јас ништо. На чка. Страчка. Добро. Прачка. Добро. И квачка. Кажи ми три збора кои што завршуваат на чка. Страчка, мачка, бубачка. Зошто се изнасмеа толку? Едно нека биде пијачка, на тоа прво ми иде. Еве нека биде сепитет слаткичка. Добро. Се прифаќа. И третиот сега, чекај да ми текне. Музичка. Музичка? Музичка. Птичка. Добро. Ластовичка. Добро. Душичка. Сликичка, керкичка и птичка. Кажи ми сега три збора кои што завршуваат на чка. Квачка. Уште два. Не ми текнува. Мора да ти текне, ајде. Што прво ти паѓа на памет? Не знам. Мачка, кучка. Како? Мачка, кучка, па две точки чка. Корпичка. Добро. Шноличка. Тоа е нешто радовишки, некој дијалект. Уште еден. Косичка. Па сега не знам дали ти го важам ова, ама ајде ќе го земам во предвид. Косичка. Добро. И нарак... Не е така. Нараквичка. Па не е така. Тоа е нараквица. Имаш коса, немаш косичка. Кажи ми три зборови кои што завршуваат на чка. Три зборови? Да, три зборови. Кажам. Толку сигурно? Не знаеш повеќе? Па знам, али... Не си за пред камера? Пак, не. Добро. Кажи ми три зборови кои што завршуваат на чка. Ташничка, масичка и картичка.